Единствената држава која не презема екстремни мерки за борба против пандемијата со коронавирусот, Шведска, само за два дена регистрира повеќе од 300 починати. Шведска не се одлучи за рестриктивни мерки како останатите држави и овозможи да функционира економијата во услови на пандемија. Во земјите пак кои беа жаришта на вирусот се намалува бројот на заразени и починати. Франција која беше една од најпогодените земји го зголемува бројот на евидентирани лица кои закрепнале од коронавирусот. Во оваа земја од почетокот на пандемија Повеќе од 40.000 лица биле излекувани и пуштени дома. И во Италија опаѓа бројот на заразени и починати. Само во последните 24 часа излечени се 2.943 лица. Во Шкотска пак предвремено родено бебе се излекува од COVID-19. Бебето било старо само три недели. Тоа беше првпат кога го видов моето бебе како плаче. Ја држев, плачев и сакав само што е можно поскоро да заврши. Иако светот број над 2 милиони заразени со COVID-19, расте бројот на закрепнати лица. Са се осмета дека состојбата во Европа со коронавирусот полека се стабилизира. Сепак, апелираат на внимателно улабавување на мерките. Земјите на Балканот, како Босна и Херцеговина, Косово и Грција, најавуваат ублажување на рестрикциите веќе од 4. мај. Министерот за внатрешни работи на Босна и Херцеговина веќе побара да се укине полицискиот час за граѓаните. Албанија пак од следната недела судовите и таксистите да почнат со работа. Американските стручњаци излегуваат со нови проценки кои загрижуваат, а според нив следува уште еден потежок бран на коронавирусот веќе од следната зима.